Минатиот пат, мината сабота, темата ни носеше наслов кој ќе остане, ако добро се сеќавате, и завршивме таму во 17 глава Откровение, па таму ќе почнеме денеска. Откровение 17 глава, каде што токму се дава нели опис на оној нов светски поредок, она ново уредување, кое што за среќа ќе трае кратко, иако јас верувам дека веќе сме под таа власт, може би не целосна, ама ние тука, како никаква земја од 2 милиони, сигурно сме веќе од власта. И да читаме од 12 стих, 17 глава Откровение, вели вака. И 10 рогови што ги виде, тоа се 10 цареви кои уште не зацарува во тоа време, но ќе ја примат царската власт од зверот за 1 час. Доста име толку. Да се порадуваат малку. Овие се истомисленици. И навистина, светот оди во тој правец. Истомисленици. Гјаволот така ќе ги води работите да едноставно бидат со една мисла. Од друга страна, мала група, која што ќе биде исто така со една мисла, со еден Христовиот ум ќе го има, тоа ќе биде мала група која што ќе биде прогонета. Значи, текстот вели понатаму, овие ќе војуваат за 1 час, овие се истомисленици, па ќе му ја предадат својата сила и власт над зверот. Овие ќе војуваат против јагнето. Замислите цел свет. 10 цара овде спомнати. Зверот. Војуваат против јагне. Каква слика, да мислим. Звер против јагне. И онака, од страна гледајќи, ќе речете, па, сигурно дека зверот ќе победи, мислам, нема шанса, јагне против звер. Нема шанса, меѓутоа, но јагнето ќе ги победи. Тие се веќе победени, јаволот е веќе победен. Јагнето ќе ги победи, зашто тој е господар над господарите и цар над царевите, а со него се повиканите, избраните и верните. Минатиот пат го видовме токму тоа. Че не е доволно да си повикан. Сите ние сме повикани, Господ не повика. Верувам дека и сме и избрани, затоа сме тука и сме се задржале со години во црквата, веруваме во тоа, во кое што веруваме, но тоа не е доволно. Видовме од минатиот пат. И Јуда бил повикан, односно сам дошол. Меѓутоа, според Христовите збори во 6 глава Јоан, вели 12 мина ве избрав и ве повикав, а еден од вас е ѓавол. Значи, Јуда не останал затоа што не победил. Не ги победил оние своји слабости, не дозволил да Исус работи во неговото срце, туку напротив дури се наметнувал да тој ги креира нештата во зачетоците на тогашната црква, нели? И она негова алчност за пари преовладала, така да тој отпаднал. Читавме во 6 глава Јован. Колку мнозина го напуштиле ученици, вели таму, го напуштиле Христа после она тешка бесед. Че веројатно мнозина од оние 70, за кои што читавме. И на крајот, значи, еве остануваат со јагнето повиканите, избраните и верните, оние кои што имаат Христовата вера. Видовме како Христос се справил со големата криза што имал во својот живот, во Гециманија, кога бил оставен сам, без никаква човечка подкрепа и поддршка, иако ја барал. Учениците заспали, па Господ му пратил ангел да го засили. Таа Христова вера, таа вера што имал Ное, соочувајќи се со цел свет против себе, таа вера што имал Михеј, нали, во онаа тема за моралната храброст која зборувавме, и верата на мнозина великани, Енох и така натаму. Тоа е таа вера што не е потребна, нели самиот Исус вели, кога ќе дојдам на земјата, дали ќе најдам вера? Што самиот стих имплицира и укажува на тоа дека навистина ќе има многу малку кои што ќе останат верни до самиот крај. Тие што ќе останат, како ги нарекуваме? Како Библијата ги нарекува? Остаток. Точно. Денес ќе зборуваме за остатокот, ќе спомнаме неколку стихови од Стариот и од Новиот Завет и кои се додатни некои карактеристики на остатокот.
Најнапред во Битие, 45 глава, прв пат, овој збор се спомнува тамо, чинам дека прв пат е. 45 глава Битие, или прва Мојсиева, од 5 до 7 стих, во контекст на Јосиф. Јосиф е во Египет, знаете, му доаѓаат браќата и сега му препукнало срце, веќе решава да им се открие. После, нели, сите оние испитувања, што ги прави со нив. 45 глава, значи, Битие, од 5 до 7 стих ќе читам. Им се обрека Јосиф и ми вели: но сега не се возбудувајте и не жалете за тоа дека ме продадовте ваму, зашто Бог е оној кој ве испрати пред вас за запазување на вашиот живот, што беше Божја промисла. За да го запази вашиот живот. Веќе 2 години се откако дојде гладот на земјата, а уште 5 години нема да има ниорање, ни жетва во земјата. Затоа Бог ме испрати пред вас, за да биде запазен остатокот на земјата и да ви го спаси животот со големо избавување. Интересно е ова со Јосиф, баш вчера малку начнавме како Господ работи, значи, дури се служи за да ги оствари своите намери преку луѓе кои што одат директно на неговата волја. Неговите браќи го продаваат, претходно нели сакале да го убијат, го продаваат, одат спротивно на Божјата волја, а уствари, така се чини, уствари, всушност, одат во насока на остварување на Божјата волја. Што би било ако Јосиф еве не се нашол во Египет? Значи, ки спомреле од глад во најмала рака, нели, оние 7 гладни години. Но ете така требало да биде, вели Јосиф, за да се зачува остатокот. Значи, еве сега во контекст на, кој зборуваме за остатокот, зборуваме за зачувување. Зачувување на животот на израелците, нели, оној избран народ Божи, зачувување на семето, да кажеме така. Не за џабе Исус е наречен семе. Зашто, нели, преку тој остаток треба да дојде подосна и Исус. Зачувување на семето. Вчера спомнавме, еве сега која сме кај тоа, баш Раде спомна некои нови видови на грозие, толкао големо како слива, а вика ќе го јадеш и воопшто нема ни блажина, нисто, значи не личи на грозие. Се повеќе и повеќе сме сведоци на тоа дека во наша мила Македонија, кој што има прекрасна земја за обработување, кај што може да се значи, обработува таква здрава, квалитетна органска храна, ние имаме полека и полека навлегување на семења кои што не се тие, како ги викаат, автохтони или значи, наши македонски семења, стари семења. Не може да верувате колку сум љубител на розов патлиџан. Ама цело време се изнаучија тамо некои розови патлиџани, ама форма на оној црвениот. Се, значи, едва и дочекав да дојде август да излезе она семе, она воловско срце, како го викаат, оној розов патлиџан. Па тоа ви е стварно вкус на патлиџан. Еве го има некаде во Буњаковец, може да се најде на пазаров, веројатно го има и на другите пазари, може би сигурно и поевтин тамо. Како и да е, тоа е тој патлиџан, тоа е тоа старо семе. Сочувано, значи сепак се уште од некои наши луѓе. Јас во Штип имам сум му потрошуваш на еден произведувач на таков патлиџан. Тој е всушност билетарот на билетарата што работи во Штипската автобуска. Така и некако се запознавме, пошто често патувам, па често се гледаме. Тој одгледува таков патлиџан и од него купуваме. Значи, се поредко и поредко е. И не знам, веројатно иде време кога кај нас ќе ги израсипат сите семења ќе нема, ако човек не сочува сам некое семе, остаток, значи, од тоа семе, за да нели подоцна насади. Веројатно се уште има по селата најчесто семења не само на патлиџан, туку и на други култури, затоа што се повеќе станува извештачено. Но во поглед на остатокот, значи тоа сакав да кажам, остаток да се зачува. Остатокот е оној кој што Господ го сочувува за да продолжи со вистинската наука, проповедање и ширење на вистинската наука, вистината за
Христа за спасението, кој што еве на некој начин го гледаме преку оваа сторија со Јосиф. Чи семе или таа ДНК, да кажеме, сочувана. Исаија, да отвориме во Исаија, имаме друг стих овде, Исаија 10 глава. Од 20 до 22. Видите како речник овде користи. Значи, Господ преку Исаија. Во оној ден, Израелевиот остаток и преживеаните од Јакововата куќа не ке се подпираат веќе на оној кој ги бие, туку ќе се подпираат искрено на Господа, на Израелевиот светец. Остатокот ќе се врати, Јакововиот остаток при силниот Бог. Навистина Израел е твојот народ, и да биде колку песок во морето, само неговиот остаток ќе се врати, одредено е уништување, правдата се прелеа. Значи, овде гледаме повторно, Господ го сочувува остатокот, остатокот останува, остатокот се подпира, внимавајте, ова се многу битни карактеристики, се подпира искрено на Господа. Не можеме да бидеме во остатокот и да ги спомнеме оние 144.000 кои што на крајот живи ќе го дочекаат Христа и ќе поминат низ тие неволи, ако не се подпираме на Господа. Единствено така можеме да успееме, никако поинако. Нема подпирање на себе, нема подпирање на никаква, па зашто мислите Исус се поминува низ таа гециманија и Елен Вајд многу јасно вели дека секој од нас мора да помине низ некоја своја гециманија. За да Господ не научи да не се подпираме и на ништо друго, освен на Него. Да, тоа е таа вера која што е потребна за последно време. И овде вели, ќе се врати, остатокот ќе се врати кон Господа, при силниот Бог. Ќе се подпира искрено само на Господа. 37 глава Исаија. И тука имаме текст за остатокот. 31-32 стих. Повторно преживеаните, вели. Преживеаните од јудината куќа ќе пуштат жили во длабочина, ќе родат плод во височина, зашто од Ерусалим ќе излезе остатокот, спасението од Сионската гора. Сето тоа ќе го направи ревноста на Господа над војските. Овде повторно гледаме дека се што прави, прави Господ. Господ го сочувува остатокот, но исто многу битен момент, што го гледаме овде е, вика, ќе пуштат жили во длабочина. Значи, луѓето на остатокот си луѓе кои што се длабоко втемелени на вистината. Како беше првиот псалм. Значи, блажен е оној, благо на оној, блажен е оној кој што нели не оди по патот на неправедните, како беше таму, туку мисли, размислува за законот дење и ноќе и како дрво посадено покрај вода, кој што значи, има длабоки корења, втемелено длабоко, за разлика од нели, овие безбожници кои што се како плева, кои што ветрот ги носи и носи плод во свое време. Тоа гледаме овде, значи, ќе пуштат жили во длабочина, ќе роди плод во височина. Оној кој што е длабоко втемелен во вистината, во чието срце, во чието душа живее Исус Христос, не може да не се видат неговите плодови. Тоа во височина, ќе може да ги видат сите, видливи за сите, кој што вели Исус, светилото не се става под маса, туку горе, високо, да го видат сите, да осветли, да светли. Така и на крајот во 18 глава Откровение вели дека целата земја ќе биде осветлена од Божјата слава. На кој начин? Па преку остатокот, преку оние кои што во кој што ќе се вообличи Христос, како што нели Павле таму се моли за галатјаните. Михи 4 глава. Уште сме во Стариот Завет, по некој стих така, па потоа во Новиот. Михи 4 глава, од 6 до 8. Во оној ден, говори Господ, ќе ги соберам хромите, ќе ги приберам распрснатите и сите на кои што им нанесов беда. Од хромите ќе направам остаток, силен народ од оние што се отфрлени. Тогаш Господ ќе владее над нив на гората Сион од сега и довека. Па и 8. И стражарниците на стадата
тврдино на Сионската керка, пак ќе ти се врати тебе поранешната власт, царството на Ерусалимската керка. Што гледаме овде? Овде гледаме дека остаток, вели, од хромите, од оние отфрлените ќе направам остаток. Овде гледаме една друга карактеристика. Остатокот не се совршени луѓе. Не се некои кои што никогаш не сгрешиле. Хроми. Ние сме сите хроми на некој начин од гревот, од тежината на гревот. Кој е хром на лева, кој на десна, нели? Сите сме на некој начин погодени од гревот. Но Господ таквите ги собери од нив прави остаток. Тоа се луѓе кои што се покаеле, на кои што им е простено, кои што се очистени во Христовата крв. Тоа е остатокот. Не се никакви совршени. Не ни бил Ноја некој совршен, па како вели тамо, како почнавме со, ама Ноја најде благодат. Се е во благодат, нели? Софонија, ова е многу интересен стих, односно стихови. Софонија, исто од тие мали пророци, че малку понапред. Софонија 3 глава, 13 до 15. Остатокот Израелев веќе нема да прави неправда. Значи, тоа се тие победници. Ке победи, ке победат. Не ке зборуваат веќе лаги, во нивните усти не ке се најде веќе измамлив јазик. Ке можат да пасат и да се одмараат и никој не ке им пречи. Воскликнувај од радост Сионска керко, викај од веселба Израеле, весели се, радувај се од се срце Ерусалимска керко. Господ те ослободи од твојата пресуда, ги острани твоите непријатели. Господ Израелевиот цар и во твојата средина. Не бој се веќе од зло. Што вели овде? Остатокот Израеле веќе нема да прави неправда. Нема да се најде лага на нивната уста. На што ве асоцира овој стих? Има еден стих во Откровение 14 глава. Остатокот на последното време. 144.000. Истиот опис. Откровение 14 глава. Да отвориме за кратко таму. Четвртиот стих, поточно петиот, ама еве од четвртиот. Тие се оние кои што не се осквернија со жени, именно тоа се девственици, тие одат по јагнето каде и да оди, веќе спомнавме, значи одат со Господа, како што одеше Ное, како што одеше Енох, само така може да успееме. Тие се откупени меѓу луѓето како првенци на Бога и на јагнето, значи живи. Откупени живи ќе го дочекаат Христа и лага не се најде во нивната уста, тие се непорочни. Истиот речник како во Софонија. Остатокот Израелев нема веќе да прави неправда, непорочен. И нема веќе да зборува лага со својата уста. Тоа се исто така силни карактеристики на остатокот. Што значи да не зборува лага? Значи не е тоа само во обичајниот живот, нели, да не лажете, туку ви сте втемелени во вистината. Христос живее во вас, вистината живее во вас, вие не можете да не ја зборувате. Вие се што зборувате вистината. Тоа е всушност зашто и сме сочувани и не сочува Господ и го сочува Господ остатокот и за последно време и секојаш низ вековите. За да ја шириме вистината. Затоа што се околу нас е лага. Страшно во какви се лаги запаѓаат и веруваат луѓето. Страшно. Како една од најголемите, нели, таму се спомнува во псалмите, или каде беше. Абе, живее, еднаш се живее. Јади, пи, оти еднаш се живее, утре ќе умреш и крај, готово, нема ништо. Епа не е така. Ние сите знаеме дека не е така. Не е само овој живот. Таман работа, каква надеж. Што надеж ке имавме ние како христијани? Џабе нели ќе беше секоја проповед и џабе ќе беше суетна, ќе беше нашата вера, што вели Павле, прво послание кон Коринјаните, ако нема воскресение, ако нема нов живот. Џабе ќе беше се. Но ние живееме за таму. Господ таму ни припрема дом.
Не треба да го губиме тоа од вид. И еден куп други лаги. Остатокот е народ на вистината. Значи, каде бевме во Михеј, Софонија всушност. И сега, интересно е, Софонија читавме стихови, Откровение, ова сме го кажували порано, но сега читаме во 1 Петрово 2 глава 21 стих. Овој стих, накратко, односно 3 стиха се, 21, 22 и 23, 1 Петрово, се стихови кои што накратко го опишуваат Христовиот карактер. Значи 1 Петрово, 2 глава, 21 па до 23. Вели вака. Зошто за тоа сте повикани, зашто и Христос страдаше за вас и ви остави пример за да врвите по неговите стапки. Петар овде повикува да одиме по Христа, да одиме по јагнето. Тој не направи грев и не се најде измама, односно лага во неговата уста. Еве го истиот опис за остатокот во Софонија и описот за 144 лети во Откровение 14 глава. Што ќе каже дека остатокот ќе го има Христовиот карактер. Ни повеќе, ни помалку. И дури продолжува понатаму, вели 23 стих, тој кој беше навредуван, еве други карактеристики што треба да ги поседува остатокот. Тој кога беше навредуван, што правеше? Враќаше со навреда. Не, туку не враќаше со навреда. Кога страдаше, не се закануваше, туку се предаде себе си на оној кој суди праведно. Оставете на Господа. Дали ќе оговара, дали ќе зборуваат лаги за вас, дали не знам ќе ве напаѓаат, дали било што, оставете на Господа. Немојте да се жесточите. Многу често пати губиме премногу време на тоа. Како што вели еден, мислам дека Елен Вајт го кажува, бркајки ги ѓаволските кучи. Тоа се тие ѓаволски кучи. Оговарања или нападе или било што. Ѓаволот сака да го сврти вниманието, како што кажа брат Зоран, од Христа. Дали навака, дали натака, како и да е, ако успее, тоа е тоа. Значи, остатокот ќе го има Христовиот карактер. Сега сме во Новиот Завет, овде имаме 2-3 стиха, Римјаните 11 глава, пишува за остатокот. Мислам дека ова беше една од омилените глави на Јани, кај што нели зборува Павле, се осврнува на евреите, кои што знаеме го отфрлија Христа и ден денеска го отфрлаат, чекаат некој свој Месија, но сепак таа ДНК, тоа семе, тој остаток, не може да го нема и таму, затоа што таму почне. Господ првин го повика тој народ. Не може да нема таму, тоа е посадено. И кога тогаш, на крајот, оваа глава ни зборува за тоа дека голем број од евреите ќе се нели, вратат, ќе се приклучат на тој остаток. И еве да читаме од 2 стих во 11 глава, Римјаните. Бог не го отфрли својот народ кога го знаеше однапред. Или не знаете што вели писмото. И сега Павле не се повикува на текст во Прва цареви таму, кога случајот со Илија, кога се повелекол избегал од Језевела во пештерата. Зарем не знаете, вика, како, што вели писмото за Илија? Како вика кон Бога против Израел, велејки: Господи, ги погубија Твоите пророци, ги разурнаа Твоите жртвеници, а јас останав сам, па и мојот живот го бараат. А што му одговара, значи, Господ на тоа? Вели Павле: си оставив за себе 7000 луѓе кои што не ги преклонија колената пред Ваала. Секогаш, и тогаш, иако Илија се чувствувал сам, може би и ние ќе се најдеме во некоја ситуација да се чувствуваме сами и сами да мораме да застанеме на страната на вистината, да се бориме против сите други. Но, не заборавајте, Господ секогаш има свој остаток. Може би не се тука, не ги гледате, меѓутоа ги има. И Илија не ги гледал, меѓутоа е имало 7000 кои што не ги преклониле колената пред Ваала. Така и во сегашното време остана еден остаток избран по благодатта. Уште еднаш. И Ное, како остаток од тие неколку милиарди или колку биле,
со своето семејство, 8 души, било остаток, кој што беше избран по благодат. Никако не заслужи Ное такво нешто. И на крајот остатокот, и сегашниот остаток е по благодат. Никој од тие 144.000, па и сите други мноштво што ќе бидат спасени, нема да кажат, јас, затоа што вака правев, тоа правев, ова правев, проповедав, не знам што правев, па тука сум. Не. Се е заради Христовите заслуги. И сега завршуваме во Откровение, значи тука со неколку стихови. Каде се спомнува остатокот во Откровение? Ние, како адвентисти, не можеме да не го спомнеме стихот во Откровение 12 глава, 17 стих. Значи, последниот стих од 12 глава. И овде сега гледаме една слика како ќе му биде тешко на остатокот. Видовме како му беше тешко и на Ное. Зошто? Затоа што ѓаволот со сите своји сили, целата своја сила ќе ја насочи, ќе ја впери кон тој остаток, затоа што тоа му смета. Тој сака да ја сотре вистината, да го сотре тоа семе, таа ДНК да ја нема комплет. Како што еве нели прават со овие семиња за, што ги спомнавме, Монсанто и ГМО. Сакат се да сотрат, се што е автохтоно, се што е нешто природно, се да сотрат и да ни набутаат тука ГМО, па умирајте. Да видиме како ќе живееме тогаш. Но Господ трпи, како што рековме, и има крај неговото трпение. 17 стих вели, змеот се разгневи на жената. Кој е змеот? Ѓаволот, нели? Се разгневи на жената, на црквата и отиде да војува против другите, против остатокот од незиното семе, против оние кои што ги пазат Божите заповеди и го имаат Исусовото сведоштво. На удар е остатокот секојаш. Дали ќе бидеме дел од тој остаток? Тоа е прашање за секој од нас. Гледаме карактеристики што ги поседува остатокот. Овде гледаме исто така многу битни карактеристики. Што вели? Тоа се оние кои што ги држат Божите заповеди. Колку многу контраверзии има околу Божиот закон во наше време. Па не знам, саботата е сменета, па не знам, па законот, па целиот не важи, па не знам, Христос сега во Новиот Завет воспоставил свој Христов закон. И така натаму, и така натаму. Но, остатокот се оние кои што ги држат Божите заповеди и го имаат Исусовото сведоштво. За ова малку подоцна, при крајот, но Откровение 14.12. Кои други карактеристики има остатокот? 14.12. Тоа е крајот на трите ангелски вести, нели? 12 стих. Тука е трпението на светите. Тоа е остатокот, нели? 144.000. Тука се оние кои што ги пазат Божите заповеди, повторно, и верата во Христа, во Исуса, вели овој превод, меѓутоа прецизниот превод е верата Христова. Зашто има разлика. Вера во Христа, верата Христова. Која вера Христова? Спомнавме претходно на почетокот. Која вера ја имал Христос без никаква човечка подкрепа во Гециманија, кога највеќе му требало, кога му било најтешко, кога капки пот и крв течеле од неговото чело, немал никаква поддршка човечка, земска. И издржал сепак, останал. Тој останал. Сите се разбегале подоцна, нели, кога го апсат. Сите се разбегале, како што, нели, и предвидел самиот. По Петар се удирал во гради, не, сите ако се разбегале, ја ќе останам, нема шанси ја да се соблазнам. Меѓутоа, знаеме како завршил и он. Христос, Христовата вера, таа вера ќе не одржи. И нормално, ако имате Христовата вера, тоа ќе го држите и законот без проблем. Како што Христос го одржа. Тоа се карактеристиките на остатокот. И сега се вратиме во 12 глава, 17 стих, значи, оние кои што ги држат Божите заповеди, против нив се гневи змевот на крајот, против тој остаток, и кои што го имаат Исусовото сведоштво. И што е Исусовото сведоштво, ние многу добро знаеме да одговориме. Според Откровение 19.10, Откровение 19.10,
Значи, Јован опишува како паѓа на колена пред ангелот и паднав пред неговите нози да му се поклонам и ми рече, не прави го тоа, јас сум сослужител твој и на твоите браќа, кои го имаат Исусовото сведоштво. Поклони му се на Бога, зашто Исусовото сведоштво е духот на пророштвото. Исусовото сведоштво е духот на пророштвото. И сега ние знаеме што е духот на пророштвото, што подразбираме ние под духот на пророштвото. Исус од секогаш, не само во наше време, сведочи преку своите слуги пророците. Знаете, тие се како гласноговорници, портпароли Божии. Секогаш во секоја прилика, тој своите пораки ги праќа преку пророците. И во последно време, остатокот мора и го има духот на пророштвото, односно овој дар на пророштво, Исусовото сведоштво. Исус се уште сведочи. Исус се уште има потреба да сведочи. Преку тој дар. Според Откровение 22.9, уште појасно дури станува, 22.9 Откровение, додава на овој стих од 19.10, вели, и ми рече, не прави го тоа, значи повторно Јован клекнува, јас сум сослужител твој и на твоите браќа и на пророците и на сите оние кои што ги пазат зборовите на оваа книга, поклони му се на Бога. Еве, овде ги спомнува пророците. Значи, остатокот има и пророчки дар во својата средина. А зошто е битен? Видите колко е битен токму овој пророчки дар. Знаете, денеска често пати ќе наидеме на отпор кај другите протестантски заедници, поготово и на замерки од нивна страна, дека ете, ние не се држиме само до Библијата, туку ете, имаме и Елен Вајд. Како да тоа е додаток, како да тоа е спротивно на Библијата. Меѓутоа, јасно говори писмото, откровение, кое што треба да биде самото по себе, по називот откриено. За жал, покриено име за мнозина. Тука се оние и гневот се гневи против оние кои што ги држат Божите заповеди и го имаат Исусовото сведоштво, што е духот на пророштвото. И видите зашто е битно духот на пророштвото. Прво послание до Коринќаните, 1 глава, и зашто се битни сите дарови меѓу другото, не само тој дар. 1 глава, прво послание до Коринќаните, од 5 до 9. И зашто во него се обогативте во секое слово и во секое знаење, како што Христовото сведоштво се зацврстило меѓу вас. Еве го спомнува Павле овде повторно Христовото сведоштво како зацврстено меѓу нас. Така да, не сте во недостаток од ниеден дар, чекајќи го откровението на нашиот Господ Исус Христос, кој ќе ве утврдува и до крај, за да бидете безпрекорни во денот на нашиот Господ Исус Христос. Во контекст, вели Павле овде, дека Христовото сведоштво е тоа кое што ќе не утврди до крај, ќе не утврди во вистината. Вие практично не можете да бидете утврдени во вистината, односно, дај Боже да можете, да Господ ви открие само преку Библијата, туку тука е и духот на пророштвото. Духот на пророштвото служи да не ли врати назад на Библијата и да не утврди, на тој начин не утврдува во вистината. Не утврдува во таа наука, вистинската наука. Па и самата сестра Елен Вајд вели дека во последно време и писмото вели ќе дуваат различни ветришта на науки. И те како дуваат во адвентизмот различни ветришта на науки. Вие гледате сведоци се соочуваме со луѓе, стари, добри верници што ги знаеме, па паѓаат во заблуди, еве, во тој антитринитаризам, така наречен. И што е најлошо, се служат со цитати од духот на пророштвото за да го докажат демек своето тврдање и тоа што веруваат. Иако имате и спротивни цитати, како што имате и вакви стихови и такви стихови. Кој ќе ве утврди до крај, за да бидете безпрекорни во денот на нашиот Господ Исус Христос. Верни до крај, во вистината. Сврсти длабоки со длабоки корења, како што читав. Оној кој што искрено истражува, ќе најде што е вистината. Знаете, ја пак ќе спомнам,
не само во дуелот со Атана, последниот, туку и со претходно мнозина, Дејан од Руманија, и тоа баталив, затоа што тоа е губење време за мене, така го сватив. Немам јас да губам време за различни тие доктрини, посебно со се едни исти фаци, кога јас треба да обрнам внимание на себе и на својот карактер, кога гледам дека сум далеко и не сум спремен. Така да сето тоа е губење за мене време. Меѓутоа сега да кажам, се фаќаат за цитати и за стихови кои што можат да се толкуваат и вака и така, а ги занемаруваат оние кои што се јасни, чисти цитати. И тоа не можам да го разберам стварно. Меѓутоа, тоа е тоа заблудата, која што е добро спремна. Еве, читаме во Ефесијаните, сега тоа се и последните стихови, што ќе читаме Ефесијаните 4 глава. Повторно во контекст на Исусовото сведоштво, во контекст на духот на пророштвото и дарот на пророкување. Ефесијаните 4 глава, 8 стих, вели вака: затоа се вели, издигајки се на височина, поведе робје и им даде дарови на луѓето. Ако читаме во Коринќаните, таму, дали Светиот Дух, преку Светиот Дух дава различни дарови. Сите дарови се потребни, од најмалиот до најголемиот, за да нели функционира складно тоа тело. И се од 11 стих вели: и тој даде едни за апостоли, други за пророци, едни за евангелисти, а други за пастири и учители. И сега внимајте зошто се сите тие дарови дадени. За да се усовршат светите за делото на службата, за изградување на Христовото тело, доека сите не дојдеме до единството на верата и на познавањето на Божиот Син, до совршениот човек, до полната мерка на Христовиот раст, до Христовиот карактер, до совршенството. Сите тие дарови се дадени за тоа. Меѓу другото и духот на пророштвото. И сестра Елен Вајд, и сите нејзини списи. За да бидеме единствени во верувањето. Како што се молел Исус. А не да не раздвојуваат тие списи и списите од Светото Писмо. И вели натаму, за да не бидеме веќе деца, кои ги лулее и ги носи секој ветер на науката. Што со човечка измама и лукавство доведува до итро измислени заблуди. Внимавајте, итро измислени заблуди. Значи заблуди кои што не туку така лесно можете да ги согледате. Итро измислени заблуди. Директно од ѓаволот. Ѓаволски учења. Можете така да западнете во нив, да не бидете свесни, да речете дури во својата ревност. Не го спомнав оној стих денеска од пуката. Како вели Павле таму, они вика не сакаат да вие ревнувате за Христа, туку да ревнувате за нив. И сега имате, како што брат Тасевски ќе ги нарече дејановци, не знам такви во тие дискусии. Значи имате вакви, такви. Сега всушност вие не сте ни свесни дека вие ревнувате за некоја си, за некого таму, за некоја си добро срочена или итро измислена заблуда. Не ревнувате за вистината, не ревнувате за Господа. Ѓаволот веќе ве украл. Ве тргнал настрана од вистината и од Христа, и вие по 10 години има, по 20 години некој се бави со една иста тема, луѓе. Па читавме сега скоро од воспитување дека тоа не е здраво за умот како прво. Елен Вајд вели, со една иста тема постојано да се бави умот, тоа не е здраво. Ја не можам да разберам, значи. Ние мораме сестрано да се развиваме. А Господ ни ја дал Библијата. Библијата е онаа книга преку која што наистина можеме да станеме мудри за спасение и до спознавање на вистината. Еве зошто е дадено и духот на пророштво, зошто е битно. Како одлика на остатокот. Немаме да ги тргаме списите на Елен Вајд, како што некои прават во последно време, затоа што и таа самата го предвидела тоа и запишала. Едно од последните измами на ѓаволот ќе биде да се занемарат списите на Елен Вајд. И тука тоа не завршува, туку постепено отфрлајќи Елен Вајд ќе дојдете до отфрлање на Библијата. Елен Вајд не верувала во тројство.
кобајаги, иако имате еден куп јасни цитати, дека не е така. Сега, според тоа и Библијата, па знаете кој им го спомнете оној стих во 28 глава Матеј 18-19 стих, нели, налогот. Не, тоа е додаден стих. Најјасните стихови за нив се измислени, додадени или не знам што. Или Елен Вајд што зборува тамо во евангелизам. Небесно трио. Не, и тоа некој го фалсификувал тамо, не знам. Влегол кај за оставштината тамо во кај се наоѓа во Америка и не знам преправил тамо, додал, допишал нешто. Да. И сега ние треба да изиграваме Джеймс Бонд и да откриваме што и Господ не го направил тоа така сложено да биде. Спасението е многу едноставно. Науката за спасението е толку едноставна. Нека Господ ни помогне да бидеме во тој остаток, затоа што друго ништо не ни преостанува. Јас мислам дека живееме во последно време, тоа сме таа генерација која што верувам и имам желба да живи го дочекаме Христа, но за да бидеме со јагнето, за да бидеме победници, треба да бидеме не само повикани, не само избрани, туку и верни. Верни до самиот крај. Господ нека ни помогне. Амин.